90% од енергијата во дискурсот со Бугарија ни беше прашањето на јазик. Луѓето не го знаат тоа, бидејќи ние тие преговори не ги имавме јавни. Но за сите нас кои што бевме вклучени, све се вртеше околу јазикот. Првата моја средба во Софија. Ненајавено, откако влеговме во Софија, ми кажува протоколот, премиерот Борисов сака да те види. И седнавме со Борисов и он вика: „Види, Бујар, седнете со Кате, напишете два-три збора, да ја завршиме оваа работа.“ Јас шокиран од состанокот. Излегувам, од кола му се јавувам на Заев, му викам: „Завршивме изгледа работа, Борисов вака зборува.“ Одам јас кај Захариева, еден плик на маса, зборуваме, зборуваме, вика: „Ова, напишавме ние нешто, еве, ако можете, ако се согласувате, да го потпишеме, да го завршиме ова прашање.“ Завршува состанокот, јас ги кажувам нашите позиции, го отварам пликот, има подготвен договор со пет члена, во кој што член 1 страните се согласуваат дека македонскиот јазик потекнува од бугарскиот, 45-тата, дека народот е производ на бугарските обиди за ослободување од Османско и долу Северна Македонија, Република Бугарија, го завршуваме договорот. За бугарската позиција во основа беше јазикот. Основниот проблем е дека е јазикот и историјата во тој дискурс.